Тие што сакаат да дојдат и да работат во Македонија, патот ќе го најдат сами, изјави вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битиќи на прашањето што државата прави за увоз на работници. Тие кои што сметаат дека нашата држава дава подобри услови за живот од нивната држава, секако ќе го најдат патот да дојдат во нашата држава, како што нашите сограѓани кои што веруваат дека поквалитетен живот може да се најде во другите земји од Западна Европа, си го наоѓаат патот. Немате ни една влада во која што владата тоа го регулира. Компании кои пак имаат потреба од увоз на работна сила објавија дека од државата очекуваат помош. Што државата ќе направи по овие очекувања? Владата не е овде и никогаш не била да носи некого на грб, нит да го движи развојот на една земја. Креира можности за сите. Тоа е тоа што владата ќе го направи. Во меѓувреме, вели Битиќи, додека ние дебатираме, бизнисот се снаоѓа и од 5000 одобрени работни визи, 3500 веќе се искористени. Па добро, прејудицирањето дали се пакистанци или македонци кои што заминуваат или македонци кои што се враќаат е констатација на некого. Иначе, ако отидете во агенција за вработување и прашате, веќе 3000 и нешто од квотата 5000 е затворена, затоа што веќе ги има. Додека ние дискутираме, приватниот сектор веќе ги наоѓа решењата сами. Без оглед на сите подготовки за увоз, според Битиќи, трајно решение треба да се бара во нашата држава и помеѓу нашите сограѓани.